Учениците од Основното училиште Малина Попиванова кои учествуваа на државни натпревари по математика и географија се вратија со освоени високи награди и пласман за учество на Олимпијадата за јуниори која ќе се одржи во Скопје. Јас сум Теодора Станева, ученичка во Основното училиште Малина Попиванова, девето оделение сум. Учествував на државниот натпревар по математика, кој се одржа во сабота на Машински факултет во Скопје. Со тоа се пласирав на Олимпијадата, на јуниорска македонска математичка олимпијада, која допрва ќе ни кажат каде ќе се одржи. Вежбав под менторство на наставничката Лилјана Цветанова. Јас сум Љубомир Игнатов, доаѓам од Основното училиште Малина Попиванова, шесто одделение. Јас учествував на државниот натпревар по математика, каде што сум пофален и се надевам на подобри успеси наредната година. Јас сум Даниел Димитровски, ученик во Малина Попиванова, седмо одделение. Јас оваа година учествував на државниот натпревар по математика, каде што го освоив третото место и здобив пласман за учество на јуниорска македонска математичка олимпијада, која што допрва ќе ни кажат каде ќе се одржи. Готвував под менторство на наставничката Милена Серафимова и се надевам дека ќе имам добри резултати и на олимпијадата. Јас сум Леонид Паунов, ученик во Основното училиште Малина Попиванова од девето одделение и учествував на државниот натпревар по географија каде што се одржа во Скопје. Се здобив со освоена прва награда. Имаше многу голема конкуренција и се надевам дека и понатаму ќе редам успеси. Директорот на Основното училиште Малина Попиванова, Драги Рашков, им го честиташе постигнатиот успех на учениците и им посака успех и во иднина. Гордост ми е што нашите ученици се пласираа на државен натпревар и освоија високи места и се надевам дека и во иднина ќе постигнат високи резултати. На учениците кои се девето одделение им посакувам и понатаму во средното образование да редат успеси. А им честитам на мојот ученик Леонид Паунов за големиот успех. Преку овие успеси на учениците може да се согледа напорната работа на наставниците од ова училиште и талентираните ученици кои преку цела година се подготвуваат и достојно го претставуваат училиштето на државно ниво.